jedinstveniot problem što sega treba da se reši е практичен проблем, значи Српската православна црква треба да се откаже од правото своите епархии да ги има на територија на Северна Македонија. Тоа е. Она што и тоа ќе се реши. Она што е многу битно, многу важно во целата оваа работа за мене е што ПОА фактички сега комплетно го губи тлото под нозете. ПОА цело време со Вранишковски зборуваше дека ние сме единствен легитимен представник на Македонска православна црква во Македонија затоа што сме канонски. Овие другите се расколници, а сега веќе не е тоа, тој аргумент не стои.